Позната програмата на овогодинешното издание на најпознатиот фестивал на хумор и сатира In Vinica Veritas. Официјалната програма ќе биде отворена во понеделник, 2 октомври, со изложба на еминентниот бугарски карикатурист Ивајло Цветков. Потоа фестивалот продолжува со театарска представа. Ни гостува Народно позориште Бора Станковиќ од Врање, Република Србија, со една интересна театарска представа по текст на Бранислав Нушиќ. Во вторник имаме од 20 часот гостува Театар Крик, копродукција со Театар Комедија Скопје. Во среда ни гостува Народниот театар од Охрид со театарска представа Аналфабет. Во четврток Театарот Џинот од Велес со представата Синиот портокал. Традиционално фестивалот ќе заврши во петок со стендап комедија, годинава на битолчанецот Маријан Георгиевски. Инаку, ова е девето издание на In Vinica Veritas и секоја година фестивалот станува се поомилен на љубителите на хуморот и сатирата. Самиот факт дека секогаш влезниците се однапред продадени за сите представи, укажува на тоа колку е голема заинтересираноста за овој фестивал. Општина Виница досега беше најголемиот покровител на оваа манифестација, се надевам дека така ќе остане и во иднина. Главен покровител на фестивалот е Општина Виница, во соработка со Министерството за култура и компанијата Мак Прогрес.